денот. И јас би рекол оброкот на викендот за сите оние кои што викендов нели семејно ќе си бидете дома и се размислувате што да ги изненадите по дома, во зборувам домакинките или домакините, зашто да не. Во секој случај се решивме петочки денеска да подготвуваме пица, односно под некоја тајна рецептура италијанска пица, која што мојот гостин Александар верувам дека ќе ни ја открие. Се разбира, големите мајстори не секогаш ги откриваат тајните на добриот рецепт или подготовка на сето она што го прават, но веројатно ќе можеме убаво да ви соопштиме за сите оние кои што досега не сте си подготвувале пица, како тоа да го направите во својот дом, доколку имате време и доколку викендов сакате нели семејно малку да направите една таква дружба со ручек пица. Добро дојде, Александар. Добро ве најдов, јас сум Александар Радевски. Работам со Пица 5. Нашите пријатели, така е, Пица 5. Добрата пицерија. Поздрав од целиот тим на Пица 5 до Телма Телевизија. Благодариме што ни поканивте денеска да приготвиме италијанска пица. Благодариме што ни дојде, Александар. Прв пат си на телевизија, трема веројатно присутна, но немаш ни потреба. Ќе си направиме малку муавет и за твоето искуство, ќе подготвиме една пица и веројатно ќе биде добро да чујате малку совети околу подготовките на пицата. За сите оние кои што сакате викендот, например, ако љубат да си направат и приготват. Иако секогаш е полесно да си нарачаш лежерно па да, да си вкусиш. Кажи ми, колку години се занимаваш со подготовка на пица, си па, негде, шеф, односно, како се вика, мајстор, пица мајстор? Пица мајстор сум негде веќе од скоро 12 години. Работ... За бројка не прашувам, пици направени. Но, не знам ни случай... јас точно колку бројки, имам многу пици се прашање. А кажи ми, вака 11 години, со тек на искуството, експериментираш ли во подготовка на пици различни вкусови? Па, мора со различни... секој да се експериментира, да се доби она најдоброто да да понудиме на нашите муштери. И некој ќе рече, нели, па добро да пица, што има тесто, то стави све што имаш во фрижидер и ќе излезе нешто. Но секогаш има некој момент кој што, на кој што треба да се припази, што со што може да се искомбинира. Така, има многу тајни. И сигурно има некоја тајничка за подготовка. Има тајни, треба да се користат врвни состојки, значи треба брашно, ние што го користиме тип 00, за да биде тестото перфектно, да биде меко, вкусно, да И да се добие не толку дебело тесто, а и не толку тенко, тенко мора тесто. Мора да биде тенко, да, за италијанска пица мора да биде тенко. Така. Веројатно и тајната е подготовката на, односно, печењето на дрва, не е исто во фурме. Така, треба температура да се долови, да биде доволно загрејана печката, ни премногу, ни премалку загрејана, за да излезе пицата совршен. Еве ви еден совет, значи ако подготвувате пица во загрејана ревна. А што се несува до тестото, комплицирано ли е да се направи? Комплицирано е, треба да се наведеме срамот, малку... треба да се приготви, да се... Покрај брашно, што ни е потребно? Па ние користиме млеко, масло, сол, шеќер, квасец. Треба добро да се сработи, да стаса, да... Да, една техника за... да може да се работи... Техника како... месење необходна е. Так, и стасување, да. Многу битни работи. Стасувањето е едно најбитните работи. Така. Ние овде за да добиеме во време, нели, и за овие услови кои што ги имаме тука, да сепак да ви презентираме како се подготвува пица, имаме веќе тесто подготвено. Подготвено, да. Кое што е истасано, само и тоа да го напоменеме, нели? Так. Сепак колку време отприлика стасува? Па негде 2 часа. 2 часа. Да, и треба после да се стопчи, да се одмори неколку часа за да може да се работи, да биде како. Добро. Ајде да видиме сега што подразбира под работа на тестото. Ајде повели Александар. Да, почнеме. Ако ти е потребно нешто, слободно кажи, побарај. Она што го имаме во кујната, секако ќе го ставиме на располагање. Добро, сега го размесуваме, така ли, Александар? Тестото, да. Рековме, сепак... Тегнењето на пица може да биде различни начини, секој како му е полесно, но најважно е да биде тенка пицата. Дали си ти од оние кои што во воздух во тестото го правиме нешто тоа, но... Не да знам дали се потребно. Пробуваме некогаш во пицерија, кај што има услови. Правиме... Тоа е повеќе за шоу, нели? Истото може да се постигне и вака. Добро. Ке го растегнеме тестото, нанесуваме палат. Подлогата за пицата.
пут оставаме кашкавал. Добро. Во зависност за тоа каква пица правиме, а? Ма кашкавалот е добредојден во, во сите врсти на солени пици. Сеја има и благи пици, да. Ама генерално, нели, и за да се добие она конструкција и на крајот да баш да изгледа како пица која ќе се стопи кашкавалот, да го имаме ефектот. Така. Кога редем кулен, денес ќе приготвиме кулен, така наречено дијавола. Добро, колку различни врсти на пици си подготвил до сега, знаеш? И која ти е некоја најспецифична, некако што си експериментирал? Тек да е околу 20 на врсти. На експерименти, прв пат кога правев, форма на срце ми беше нај... А што се мисля до намирници? Што би ни препорачал да речеме, да не е секојдневно, нели сака причио за кватра формаџо, се треба стесирање или еве со кулен. Што би ни препорачал да пробаме, а да не е секојдневна пица? Или нешто да ако приготвуваме да ставиме како намирница. Па може и блага пица интересна работа, значи тоа со крем, банана, јагода, кој што милуваш лак. Палачинката, само што на тесто на пица. Исто вака се приготвува тестото, само не се користи кашкавал. Ти работи, се подпекува, после се реди крем, банана и јагода, секој по свој вкус како сака може да нареди, таа е интересна. Да. И пицата е готова? Пицата е готова. Значи треба само да ја ставам во фурна и да ја свежиме. Да, и за неколку 2-2,5 минути е готова. И еве на после 2,5 минути почитувани гледачи со готова пица. Вака некако ќе изгледа од кога ќе заврши. Рековме 2,5 минути на загреана, така? Да. А како се знае дека е готова? Веројатно по бојата на тестото или може некако да се... Да биде добро испечена. Добро. И тајната е во, рековме, печењето и во намирниците. Најважно тестото, да, намирниците, тестото треба да се сработи прво. На тестото, да. Добро, јас ви посакувам навистина многу успешна работа и понатаму. 12 години пица 5 веќе докажано ги прави едни од најубавите пици по италијански рецепти. Италијански. Мора да биде италијанска, не? Мора, да. Мора да биде италијанска. Така што ви благодарам на соработката и за одговорното време, Александар. Сефта, не беше страшно ништо? Ништо. Ништо, следен пат да ни дојдеш, па ќе правиме нешто друго. Па стрмајлија ќе правиме. Нешто поразлично, да. Така, ти благодарам уште еднаш. Благодарам и се гледаме следна прилика. Ехе, така, почитувани гледачи, ако викендов сакате, уште еднаш ќе кажеме, да си подготвите нешто на брзинка, па еве и да си дозволите, например, да не биде тоа манчи и така натаму, сепак да биде тоа пица, па некој убаво филмче по дома, ви одгатнавме како од прилика можете и ви дадовме интересни советчиња со Александар, како да си ја направите вистинска италијанска пица за вас и вашето семејство. Беше тоа обрхот на денот, за кратко продолжуваме на уште една интересна тема.